Добар ден. Ве поздравувам во името на целата екипа на Фактор Здравје и веднаш на почетокот сакам да ве запознавам дека ова попладне ќе ве анимираме на тема како до поуспешно инвитро оплодување, тема која што и оваа среда ќе одбележи болницата Плодност од Битола, болница со која што нашата приказна и соработка успешна уште повеќе ја продолбочуваме ове изминати два месеци и можам уште отсега да ви најавам дека и од септември повторно ќе се дружиме со болницата Плодност од Битола и со целиот стручен и компетентен тим на оваа болница која што секојдневно, буквално секојдневно на многу парови им го решава проблемот на неплодноста. Денешното гостување ќе биде за окружување на сите оние емисии кои што претходно ги посветивме на проблемот со неплодноста, односно зборувавме за превенцијата, лечењето и методите на оваа состојба која што ги опфаќа и женскиот и машкиот пар или чинител на неплодноста за потомство здраво. Денеска повторно во Фактор Здравје гостува сопственикот на болницата Плодност од Битола, доктор Таше Трпчевски, кој што е специјалист гинеколог акушер и воедно субспециалист за стерилитет и инфертилитет или субспециалист за плодност и неплодност. Доколку сакате да контактирате со оваа болница, подсетување дека нивниот телефонски број 047-208-880 и нивната страница на глобалната мрежа plodnost.com.mk. Разговорот со доктор и денеска на ваше преце задоволство гостин во Фактор Здравје доктор Таше Трпчевски, кој што е собственик на болницата Плодност од Битола, која што е приватна здравствена установа и специализирана болница за гинекологија и акушерство и воедно ИВФ центар за асистирана хумана репродукција. Тој од операционата сала од своето работно место денеска директно е тука во Скопје за ваше преце задоволство и да сподели информации во однос на денешната тема како до подобро или поуспешно инвитро оплодување. Добар ден доктор Трпчевски и благодарам уште еднаш име на гледачите што сте со нас. Добар ден, добро ве најдов, поздрав на гледачите на 24 вести. Една моја колешка ме праша пред да влеземе во студио, нели му е мака на докторот да патува секогаш вака директно од работа на работа и повторно на работа? Не ми мака. После напорните операции, ова и патот ми дојде како релаксација. Многу ми е драго што и денеска ќе ја продолжиме приказката и ќе го заокружиме оној циклус на емисии зборувајќи за плодноста, односно неплодноста и лечењето на стерилитетот кој што вие успешно, односно најуспешно го правите во Република Македонија и се референти не само кај нас туку и во регионот и пошироко во светски рамки и оттаму посебна чест и задоволство ми е што вашето лично искуство и тимот со кој што работите ќе можете во нивно име да ги споделите тие информации. Па бидејќи зборуваме денес за како до подобро инвитро оплодување, разликата помеѓу добро и подобро, ако има подобро од доброто. Но дозволете една лична констатација. Имам еден краток одговор. Викат никогаш не е доволно. Битолчани велат од арно има поарно. Или од убаво поубаво. Значи од убаво има поубаво. Значи ова е веќе наше седмо дружење за оваа проблематика, неплодноста. Гледате, тоа е многу неисцрпна тема, мощно актуелна, кажавме во минатите емисии, која се уште го привлекува вниманието на јавноста, на гледачите и така натаму. И мислам дека вреди да се разговара за оваа тема. Конкретно, рековме дека ќе разговараме за успешноста на инвитроплодувањето, односно, ја кажавме нашата успешност. Во минатите емисии кажав дека процентот на успех, кажав процент на успех во овај бројки, проценти, меѓутоа се ќе кажам дека во болница Плодност секоја втора жена е бремена. Значи, оние кои што се обиделе да прават инвитро, кај нас секоја втора жена забременува. Значи, тоа е добра бројка и мислам дека ако вака продолжиме и со врз база на она искуство што го имаме, дека тој тренд и понатаму ќе продолжи. Само ќе се надоврзам, не е само искуството, знаењето кое што секако го имате и го следите на сите конгреси, семинари, симпозиуми, да, сублимација. Дека вие имате и чувство и интуиција лично. Да. Тоа го кажавме, интуиција е тоа да го потврдите, бидејќи тоа е сублимација на повеќе работи и фактори, ќе ги спомнам кои се тие и како до поуспешно инвитро. Пред да го елаборирам овој дел, би сакал да кажам дека јас признавам медицина базирана на докази или лечење базирано на докази, evidence-based medicine или evidence-based treatment. Тоа значи дека кога жените доаѓаат за преглед, треба секогаш да со нив носат историја на болеста, бидејќи лечењето на неплодноста не е некоја акутна ангина. Значи, тоа е долготраен, макотрпен процес,
и паровите би требало да имаат историја на болеста, а оно што во пракса во Македонија се случува е тоа што доаѓаат често пати паровите и немаат со нив никаква документација. Значи, се лечат на база на, односно, носат документи на база на ми рече, ми кажа. Значи, мислам дека тоа треба да се напушти во Македонија и само во Македонија тоа го има. Жените, односно паровите, треба да доаѓаат со комплетна документација за предходните направени испитувања. Факт е дека во светот се повеќе се наголемува процентот на успешност на инвитро оплодувањето во однос на 78-та година кога е породено првото бебе во Лондон, кога љубоморно се чува тајните на инвитро оплодувањето. Сега со усовршувањето на хранилиштата, на катетрите, начинот на пратење, начинот на стимулација на жените во инвитро оплодувањето, значајно е подобрен процентот. По мене, пет важни работи се како до подобрување на процентот на инвитро оплодувањето. Прва работа е максимална и оптимална припрема на жената. Тоа значи примена на поедноставни или посложени мерки со кои што ќе се врши испитувањето и ќе се докаже неплодноста, односно примена на мерки и методи за поуспешно лечење на инвитро во постапките на инвитро оплодувањето. Потребно е, кажавме во минатите емисии, дека потребно е да се избегнат штетните навики кај конкретно паровите, значи да се избегне доколку ги има, да се избегне пушењето, да се избегне штетното влијание на околината или епигенетиката, да се избегне пушењето, да се кај подебелите жени потребно е да го намалат тој BMI индекс на телесна тежина или мршавите да се здебелат или оние кои што се диабетичари да го регулираат диабетот или оние кои што имаат слаба функција на тироидната жлеза да регулираат и така натаму и така натаму. Исто така голем допринос е и примената на хирушките методи како припрема за инвитро оплодувањето. Меѓутоа, за оваа тема не зборувавме овој циклус, не зборувавме воопшто и мислам дека ќе ја оставиме за овај наредните вакви емисии во септември. Тоа е мощна интересна тема, тема во која што исто така можеме да се пофалиме како болница, бидејќи јас имам 21 година искуство со примената на хирургијата во репродуктивната медицина, а и тема која што е се поактуелна во меѓународните конференции, кога веќе треба да се сертифицираме, ние кои што работиме ова хирургија во неплодноста како репродуктивни хирурзи, односно гинеколози. Многу битна работа за оптимизација на резултатите во инвитро оплодувањето е и индивидуализацијата. Сакам да кажам дека индивидуалниот пристап е многу битен. Пациентите кои што доаѓаат кај мене, индивидуално ги третирам. Значи, не е мојот третман по оној тип на шема. Голем број наши пациентки одат во странство, се јавуваат на телефон кај секретарката која што го води тој дел на асистирана репродукција, им ја сообштуваат нивната последна менструација, оттаму диктираат кои инекси како да ги примат или лекови, и тој и тој ден треба да се јават со одредена стимулација, за да после 2-3 дена се изврши вадење на јајните клетки. Резултатите се тогаш многу слаби. Значи, индивидуализацијата е многу битна во третманот на инвитро оплодувањето. Јас се ослонувам на годините на жената, се ослонувам на предходните третмани, се ослонувам на база на изгледот на јајниците на жената, се ослонувам на база на хормонскиот статус и така натаму и така натаму. Значи, оттаму и ги определуваме и протоколите за индукција, односно стимулација. Трета битна работа е одредување на резервата на јајниците, односно јајчниците. Тоа е многу битна работа со земање на хормони во одредени денови
или со хормони кои што се типични за одредување на резервата на јајниците, го одредувам, ја одредувам квантитетот на резервата и според таа резерва и ги раководам моите принципи, односно ги применувам соодветните протоколи. Да не зборувам за ембриотрансферот, значи продукт на спојување на јајната клетка и сперматозоидот, се вика ембрион, враќањето на ембрионот во, значи, кој што се случува во лабораторија, е многу битна работа. За ова може да се зборува и цела една емисија, каде да се стави ембрионот, во кој дел на матката, во кој ден да се врати ембрионот и така натаму и така натаму. Тоа се тајни на лабораториите и голем, огромен дел од процентот на успехот зависи од тој ембриотрансфер. И на крајот да споменам квалитетот на ембриолошката лабораторија, значи во огромен процент делува на успешноста на процентот на бременоста при инвитро постапките. Меѓутоа, ова тема ќе оставам во септември, кога наши ембриолози ќе гостуваат на фактор 2. Здравје и лично ќе споделат искуство и знаење. Кога го споменувате оплодувањето инвитро постапката, многу често има случаи кога тоа се случува во спонтан или природен циклус кај жената и кога тоа се прави со стимулација или стимулирање на жената. Дали кога една жена ќе се примени еднат, односно другиот начин на инвитро оплодување или инвитро метода, зависи повторно индивидуално и дали тоа може да се меша, односно кај една жена да има и со стимулирање и природно? Во процесот, односно постапката на инвитро оплодување, може да се одвива во спонтан или природен циклус, како што кажавте, или може во стимулиран. Обично 85% од циклусите или 90 одат со стимулација на јајниците на жените, бидејќи целта ни е да се добијат повеќе јајни клетки, бидејќи можноста за нивно оплодување е поголема и шансите за бременост се поголеми. Меѓутоа, во одредени случаеви, може инвитро оплодувањето да се врши и во природен, односно спонтан циклус. Тоа се случаеви кога жената има предходни неуспешни стимулирани циклуси или жената предходно има послаб одговор, жени кои што имаат заболувања одредени на јајниците, па не треба да се стимулираат интензивно и така натаму и така натаму. Меѓутоа, факт е дека тој процент на природно оплодување, односно природно лечење со во природен циклус инвитро примена на инвитро постапки е многу мал, значи изнесува 8 до 10% на наши примери, останатите се стимулирани циклуси и успешноста е три пати помала при тој природен циклус. Секако тоа зависи, индикациите ги поставувате вие како гинеколог, акушер и вашите колеги, и индикациите зависат од секоја пациентка индивидуално, како што веќе рековте. Така, да. Ви благодарам за овој дел од разговорот, а веќе по вториот блок реклами ги очекуваме вашите јавувања на 6091924 и 6091925 да се вклучите активно и да поставите прашање до доктор Таше Трпчевски, со кој што денеска зборуваме на тема како до подобро и поуспешно инвитро оплодување. Подсетување дека доктор Трпчевски е собственик на болницата Плодност од Битола, која што е специјална болница за гинекологија и акушерство и воедно ИВФ центар за асистирана хумана репродукција. Нивниот телефонски број е 047-208-880. Како до поуспешно инвитро оплодување, денешна тема во Фактор Здравје, тема која што обработуваме со болницата Плодност од Битола, која што е специјална болница за гинекологија и акушерство и воедно ИВФ центар за асистирана хумана репродукција. Начините на комуникација со нив веќе ги споменав, но еве уште еднаш да подсетам за тоа. По електронски пат можете да комуницирате на plodnost.com.mk или на 047-208-880. Во име на Плодност Битола денеска повторно првиот човек на оваа институција, собственикот и воедно по специјалност гинеколог акушер доктор Таше Трпчевски, кој што воедно е субспециалист за инфертилитет и стерилитет. Доктор Трпчевски, кога зборувавме за сите оние начини и постапки во однос на поуспешно инвитро оплодување, никада не ги споменавме мажите. Колку се ти одговорни или колку во сето тоа мажите придонесуваат и вие како лекар им препорачувате некои постапки и методи и во однос на добрите сега навики, исхрана, додатоци во исхрана, сите оние витамини, да, минерали кои што постојат. Во минатите емисии спомнавме за лечењето и уделот на машкиот фактор во неплодноста. И тоа ќе го ставиме за наредна тема во септември,
Но сигурно и на нив им пристапувате, да. Темата е многу широка. Машкиот фактор, кажав, дека учествува со исти проценти во причините за неплодност. Како и жените, веќе. Како и жените, значи по 35%, 30% заеднички е се причините. Секако дека огромно влијание има начинот на исхрана, навиките и така натаму. Значи, спомнавме дека избегнување на штетните навики придонесува да за поуспешно лечење на неплодноста и поголеми се процентите на успешност на инвитро оплодувањето, дека алкохолот во 25 до 30% е намалува неплодноста, дека пушењето до 60%, дека пиењето на повеќе од 3 шоли кафе околу 25%, избегнување на алкохол, да. Чаеви и така натаму, и така натаму. Може да го спуштиме јавувањето, да. Ке се вратиме на овој аспект од разговорот. Добар ден. Ало, добар ден. Добар ден, господја. Добар ден. Повелете, од каде ни се јавувате? Од Кавадарци. Благодарам и вам што успеавте да добиете и со намера сигурно се јавувате да прашате нешто. Да, сакам, доктор, повелете. Да го прашам. А има друг... Ве слушаме, господјо, поставете го прашањето. Сакам да прашам докторот. Добра. Се работи за ќерка ми, има 15 години. Ало? Да, слушаме, слушаме. Може? Да. Ако може да го прашам докторот за ќерка ми, има 15 години. Добра. Пред година и пол доби анорексија, али сега се врати. Алергия? И со циклусот се јавија проблеми, а немаше скоро цела година, и сега уште нема. Некој совет сигурно барате. Дали е доволно, да, доктора? Карактеристично, да. Благодарам за јавувањето. Значи, карактеристично е за младите во адолесцентно доба. Често пати, кога влегуваат во пубертет, и во адолесценција, период на адолесценција, гледајќи околината, обично оние кои што се подебелки, сакаат да ослабнат и претеруваат со таа губење на тежина и влегуваат во така наречен затворен круг на анорексија нервоза, кој што делува на централниот нервен систем, па се манифестира со загуба на апетит, па неможно за јадење и така натаму, и така натаму, кое што заради лачење на одредени стресогени хормони ја го инхибираат мозокот да лачи хормони кои што треба да даде сигнали на јајниците, значи влегуваат во тој затворен круг и ја губат менструацијата. Ако девојката ја подобри телесната тежина и го избегне маршавењето, односно прими одредена калорична храна, со по потреба се дава инсулинска терапија да и се зголеми апетитот, ќе се регулира и самата менструација. И девојката е доста мала, има 15 само години, кога се уште се работи за незрел, така наречен хипоталамо, хипофизарен овариален систем, значи е на еден круг оска на информации кои што идат од мозокот до јајниците, така да мислам дека нема проблеми, нема причина за загриженост. Може да се случи и во отсутство на анорексија нервоза да има пациентката, односно девојката, загуба на менструација, која што би требало после 17-та година да се регулира. Да се регулира. Да. Уште еднаш да подсетам, телефонските броеви се на вашите мали екрани 609-1924 и 609-1925. Да се вратиме на моментот на што го зборувавме, додатоците во исхраната, колку тие влијат, значи, но ајде да го спуштеме и следното јавување. Се извинувам во име на гледачката, предпоставувам. Добар ден. Ало, добар, добар ден. Добар ден, господјо, повелете со вашето прашање. Ве поздравувам и едно прашање до докторот. Повелете. Имам добиено од фондот право, условно право за БПО со донорска јајце клетка. Ми интересира кој го наоѓа донорот и како оди таа процедура. Благодарам за јавувањето, пријатно. Во нашиот закон постои донаторство на јајна клетка, меѓутоа, за жал, така е дефиниран и направен,
пациентите треба да си бараат донор. Че од една страна во законот пишува дека донорот не треба да биде познат, а од друга страна им сугерираме да бараат донор. Значи, тоа е закон кој што треба да претерпе хитна промена и пациентите не би требало да го бараат донорот, а по законот треба да си најдат донатор. Јас сугерирав на комисијата и на состаноците кои што ги имаме со Сдруженијето за неплодност, дека би требало да престои дополнителна измена, но подхитно на овој закон, да постои агенција која што ќе посредува во врска со оваа проблематика, како би можеле да се регулира правно преку тие агенции и донаторството да биде анонимно, односно да си постојат жени кои што ќе донираат јајни клетки како непознати дарителки за паровите кои што имаат проблем со овој тип на неплодност. Да. Да. Да го слушнеме и следното јавување. Добар ден. Ало, добар ден. Ало, добар ден. Повелете, господи, и вас ве слушаме одлично. Прво, поздрав за докторот. Благодариме. Имам едно прашање. Значи, јас имам проблеми со тироидната жлеза. Поточно тироксина, значи, многу ми се покачуваат. Е, са, најверојатно за сметка на тоа, имам и некој хормонско пореметување, некој хормонско пореметување. Естрадиол, значи, ми е доста под граница, под нормалната граница. Значи, најмалку 5 години покушуваме со сопругот и немат никаков резултат. Е, са, докторот дали би можел некој некаде да ме упати, тебе некој негово мислење да слушнам. Многу битна работа, она што преге го спомнав, ако жената има пореметување на работата на штитната жлезда, тогаш има и проблеми со неплодноста. Веќе 5 години рекла особено, да, чекат. Особено кај таквите како кај пациентката кои што имаат хипотироза или смалена функција на штитната жлезда. Ти ода секогаш со хиперпролактинемија, со зголемен пролактин. Значи, може би ако оди кај лекарот кој што ја лечи, тој симптоматски ќе го лечи овај пролактинот. Меѓутоа, не го решава цел проблем. Потребно е да се лечи основната болест, а тоа е хипотирозата. Значи, да се наголеми функцијата на штитната жлезда и за тоа жената би требало да прима субституција на тироидни хормони со кои што ќе се добие регуларна функција на штитната жлезда, која што индиректно и директно делува на метаболизмот на хормоните во хуманата репродукција. Кај ваквите пациентки се работи за ановулаторни циклуси, тие немаат овулации, поготово кон тоа придонесува изголемениот пролактин и затоа жената има проблеми и не може да концепира. И советувам, еве, нека дојди кај нас, ќе го решиме тој проблем. Уште еднаш да подсетам, 047-208-880, не само за вас, господи, туку и за сите вас кои што сакате да ви се разјаснат вашите недоумици или да закажете преглед во Плодност Битола, слободно јавете се, тимот 24 часа ви стои на располагање. Добар ден, до следното јавување посакувам. Ало, добар ден. Ало, добар ден. Од каде ни се јавувате, господи? Јавувам од Скопје. Добро. Сакам сега вака доктор да го прашам нешто. Инвитро имам моментално прво. Во сестина ми е правено, од Скопје сум тука, правено ми е во сестина, ми сам ни питло какво. Е, сега, на 9 ден, после трансферот, јас имам остатоци на вешот од кафено-црвени траки. Тие ми траја 2-3 дена, сега се исчезнаја, примам кринон вагиналети, мирувам, што мисли докторот, од што е тоа? Дали ба доволно? Значи, вака, ќе одговорам на пациентката. Обично, после ембриотрансферот, на жените им викаме 12 дена после ембриотрансферот да направат тест за бременост. Од моје лично искуство и пракса ви кажувам дека ако жената прокрвари спотин крварени, како таа што имала 8 или 9 ден, обично се слушува концепција. Веројатно се нидира ембрионот и може би да е жената трудна. Би требало таа да направи тест за бременост, иако е 9 или 10 ден, преку крвта ќе покажи дали бета-ХЦГ, хормонот кој што е одговорен за и ја покажува
позитивноста или негативноста на исходот на резултатот, дека жената е бремена или не е бремена. Во секој случај, советувам да продолжи со кринонот и да направи тест за бременост, по кој ќе се види дали таа е бремена или не. Јас мислам дека резултатот ќе биде позитивен. Барем од мој искусен. Кажувам, која ќе се јавува жени, обично 8-ниот и 9-ниот ден, дека прокрвариле, што не би требало да се случи, бидејќи тие примаат субституција, и додека примаат субституцијата, тие не крварат. Значи, ако ова се случило, секогаш 95% за мене е добар знак. Да. И да се вратиме на она што рековме во однос на додатоците во исхраната, витамините и минералите. Да, многу битна работа се витамините и минералите. Обично во инвитро оплодувањето периконцепски циски многу автори препорачуваат многу лекарства, B1, B6, B12, витамин, магнезиум, железо, познати се фолатите, давање на јод исто така се препорачува и така натаму и така натаму. Меѓутоа, бидејќи се инвитро оплодувањето е стресогена ситуација. Каде што и стресот, самиот таа постапка е стресна. Да, сигурно. И тој стрес делува на имунолошките механизми на самиот организам. Јас им го препорачувам како средство кое што би делува антистресогено и би го зајакнал и нивниот имунолошки систем G132 Natural црвено пакување. Значи, сигурно искуствата потврдуваат и она што имаме имате, одлични како резултати. Јас мислам дека на прав пет сме и ќе направиме студија за ова, да докажеме позитивното дејство на овој лек. Она што сакам уште да ве прашаме, кога зборуваме за аспектите на поуспешно инвитро оплодување кај жените, бидејќи тие ни се во фокусот, мажите рековме ќе ги оставиме за од септември, дали доколку една жена при првата концепција, првиот свој плод или близнаци, тројка, биде со инвитро успешно постапката, дали понатаму при следните бремености по автоматизам значи дека таа само така ќе може да остане бремена, односно спротивно, дека не мора. Во пракса имаме, праксата покажува дека се случува нешто поинаку од оно што кажавте. Значи нема автоматизам инвитро па повторно инвитро. Да, во случаевите каде што например, се работи за тубарен фактор, односно се ја водите затворени и жената мора да направи повторно инвитро, бидејќи нема услови природно да концепира. Меѓутоа имаме случаеви и многу случаеви и од моја пракса кога жените овој затруднеле, забремениле за првата или втора бременост, а потоа спонтано си останале трудни. Значи фактички ние су, или на пример снимале неуспешно инвитро за да после во вториот обид, односно наредните месеци жената спонтано природно си концепира. Има многу објаснувања за ова, на пример ако се работи за жени со полицистични јајници, ние фактички со самото обоцнување на јајниците ги празниме тие вишок на андрогени хормони, ќе се откопча механизмот на овулација и жените си забременуваат. Оно што сакам уште да ве прашам, бидејќи ни остана време за да го заокружиме овој концепт и оно што како теми го зборувавме и концепиравме во однос на неплодноста и плодноста ваша во однос на болницата Плодност Битола, решавање на оваа состојба, што е оно што како совет и превенција час поскоро треба да го направат сите оние парови кои што по природен пат немаат резултат, немаат концепција, значи не се случува бременост, што прво треба да направат, а што понатаму во текот на нивниот живот. Зборувавме во минатите емисии, кажав ме доста дека после година дена од редовни сексуални односи треба да се паровите нема концепција, не добија дете, дека треба да се јават на прегар и треба да започнат активно со лечењето. И не само година дена, во зависност од незините години на старост, ако и ако жената има над 35 години и после 6-тиот месец треба да започнат со испитувањата, па и со третманот. Значи, секогаш инвитро оплодувањето не треба да им биде прва метода во лечењето. Значи, тоа е негативната страна на инвитро оплодувањето, кога многу од паровите доаѓаат и самите бараат, може самите бараат да се направи инвитро оплодување. Инвитро оплодувањето треба да се во, ако нема индикации, треба да се остави како последна постапка и бидејќи се поставува прашањето што потоа, ако инвитро оплодувањето како последна метода го примените како прва метода, што после него ќе преземите,
за да овој имате успешно лечење на неплодноста. По сите овие емисии добивам впечаток и вие сигурно ќе се согласите дека волшебно стапче не постои, постои само знаење, искуство, следење на трендовите и повторно на што го рековме советите и на временото и кај оние вистински луѓе кои што тоа го знаат и се субспециалисти во својата пракса да го применат и да побараат само ќе додадам и Божја воља е потребна. Да, добро, тоа е секако нешто што не зависи од нас, но интуицијата и чувствата и позитивната енергија еве од моја страна и ваша секогаш ќе имаат тие парови. Тоа не е работа, јас сум соочен со овој проблем, значи се сеќаваме секојдневно со оваа проблематика. Жените се во една ситуација стресогена. Тој инстинкт кој што го има за мајчинство е огромен. Жената е чудно суштество. Таа верува и кога толку многу во методите, пошто зборуваме за инвитро оплодување, и кога и се каже дека резултатите ќе и бидат, односно шансите за преминување ќе и бидат мали. Оттаму тие, кога влегуваат во постапките на инвитро, често пати се толку напнати нервози со многу психосоматски овај стрес, и би ми препорачал, би требало да својата доверба ја остават, односно да веруваат во докторот кој што ќе се лечат, и по интуиција дода да се лечат таму каде што ќе им каже нивната свес и совес или интуиција, да си го одберат докторот за кој што мислат дека ќе им ја заврши таа работа. И пред да ви се заблагодарам, уште едно јавување, вклучување ме ова попладне во Фактор здравје. Добар ден. Ало, добар ден. Дали ме слушате? Уште еден обид. Добар ден. Добро, јас тука се заблагодарувам. Пред се вам, доктор Трпчевски, што дојдовте и ова попладне од Битола. Среќен пат до таму и многу, многу големи поздрави до целата екипа и вашите колеги во Плодност Битола. Благодарам, еве и тие се желни од септември за повеќе теми да зборуваме, не само за неплодноста, а гинекологијата и акушерството се широка област. И педиатријата, би реков, бидејќи после порадјањето, да, бидејќи имаме и одел за акушерство, да, и неонатологија, ќе бидат присутни колешките од тој одел. Благодарам уште еднаш и со задоволство ќе се дружиме, убав летен одмор и поздрав до септември. А овде сакам да се заблагодарам и на бутикот Нико во Скопје и Битола, таа нишка не само во однос на доктор Трпджевски и Фактор здравје, продолжува и со бутикот Нико во зградата на Јавор Битола и на улица Македонија во Скопје. До утре поздрав и секое добро.